Berovo i Pehčevo podigna 11-metarski jarbol vo Česne Jane Sandanski. Jarbolot je postaven vo selото Smoj Mirovo neposredno do Bistata na Македонскиот војвода. Со тоа кажуваме на еден соживот, на заедна поддршка помеѓу двете општини, народот на двете општини, како што на времето се борел и великанот Јане Сандански. Да ја трасираме, да ја одбележиме историјата за македонското самобитие и со тоа да пренесеме на нашите млади генерации дека патот кој одел Јане Сандански треба да продолжи, т.е. да го следат нашите млади генерации. Логистиката е од двете општини, а идејата за поставување на јарболот на кое се вее 4-метарско македонско знаме е на Организацијата на резервни офицери. Поводот е 100 годишнината од загинувањето на Сандански. Јане Сандански е една исклучителна личност, корифеј во македонско национално движење, која што целиот свој живот го посвети за борбата за ослободувањето на Македонија. Личност која што не прифаќаше да припаѓа кон ниту една опција, дали тоа пробугарска, просрпска, прокарска или било која друга опција, туку исклучиво се залагаше за македонската кауза и за македонската линија. Инаку Сандански, уште познати како царот Пилински, стои за аферата Мис Стон, кога преку киднапирањето на американската мисионерка сакал да го сврти вниманието на светската јавност за револуционерната борба на македонците.